Граѓани од Прилеп и жители на селото Оревоец денеска излегоа на протест поради новиот ископ кој што веднаш над самото село го започнува конзорциумот Бехтел и Енка, кој треба да го гради новиот автопат Прилеп-Битола. Загрижените граѓани велат дека овој коп и најавеното минирање може да доведе до трајно уништување на четирите единствени сопствени извори на вода кои што ги има Прилеп: Пашовски ливади, Леково, Пештерица и Душница. Остатокот на потребите за вода градот ги задоволува од Студенчица, чиј што извор е во Кичево, а со климатските промени неговата издржност се намалува. Значи, не може мирно да седиме како прилепчани и да дозволуваме на некој си под изговор дека вашата влада потпиша и вашата влада е наш налогодавец. Ние не знаеме кој им потпишал, но знаеме дека некој ни чепка во и онаа вода што ја имаме за пијање, која е далеку од количеството кое е потребно за Прилеп. Дали мислите дека во овие сушни периоди, доколку продолжат, дали мислите дека кичевчани ќе ни ја испратат онаа вода за која потпишале, како кажуваат, потпишале договор? Жителите велат дека никој не им кажал за што и колку време ќе се копа. Прашуваат доколку ископувањето е за тампон, зошто истиот не се зема од соседните рудници каде го има во изобилие. Како е тоа поевтино да отвориш наново рудник, да отвориш олкава грдосија од база, да донесиш толку механизација со сите тие трошоци кои ги сноси ваков зафат, него на километар и пол одавде, ако ја гледате ова грдосија што некој пак од страна ни ја направи, само да појдат, да си товарат и да си земат. И вториот дел од прашањето е за каков тампон разговараме кога немаме ни документ да видиме каде е патот, кога немаме ни околчено патишта, а некој веќе копа за тампон. Го проширија патов, ни го искршија асфалтов. Гледаме сега ќе минират на стотина метри воздушна линија од првата населена куќа и немаме никаков документ и немаме никакво соопштение ни од локалната, ни од централната власт што се случува во селово, што ќе се случува, колку време ќе трае ова и за што се дојдени овие тука Генка и Ехтел. За целата ситуација од Бехтел и Енка ни рекоа да побараме одговор во јавното претпријатие за државни патишта, каде што упативме мејл со прашање, но до овој момент не добивме одговор. За вечер пак е најавен голем протест под градскиот саат во Прилеп во 19 часот.